Ги искомплицира ли коронавирусот осмомартовските аранжмани преку туристичките агенции поради законските одредби според кои граѓаните кои до 7 дена пред терминот ќе го откажат патувањето, 100% ќе ги сносат трошоците, а парите им се враќаат само доколку откажувањето е од страна на агенцијата? И дали токму законските правила и веќе платените екскурзии ќе натераат многумина сакале неќеле да заминат низ балканските и европски метрополи, без оглед на потенцијалната опасност од раширениот вирус? Впрочем, во агенцијата на Автоатом денеска потврдија дека има поединечни откажувања, меѓутоа истовремено истакнаа дека ќе се реализираат аранжманите во Бугарија и во Србија. Имаше некои откажувања за аранжманите за Ниш, но за во Бугарија немаше откажување, така што сите наши аранжмани за во Србија, каде што имавме во Ниш еднодневни и со спиење, со ручеци и со вечери, исто така и во Бугарија аранжманите кои што се во Сандански и во Огњаново, ќе се реализираат и ќе бидат со сигурна реализација. Според законските прописи и регулативи кои што следуваат од Туристичката комора на Македонија и според законот на Република Македонија, тие закони и правила важат за сите. Значи, во случај на откажување на патникот на аранжманот 7 дена пред поаѓањето или до денот на поаѓањето, тогаш тој треба 100% да го уплати својот аранжман. А ако нашата агенција го откаже од аранжманот, тогаш ние ги враќаме парите на нашите клиенти. Инаку, поради голем интерес, а ограничени капацитети за 8 март за туристичките центри Огњаново и Сепареева бања, Автоатом најавува аранжмани и за следниот викенд. Доста голем интерес за Огњаново, таа понуда која што имавме, и исто така и за Сандански. Имавме, сега веќе наредниот викенд имаме и други аранжмани поради голем интерес, пуштивме и други дати за истите места, за Огњаново, а имаме и за Сепарева бања. Значи, моментално само оваа година, за 8 март, имаше највеќе за Србија и за Бугарија интерес, а исто така имаме и за во Македонија, за Колешино, ќе ги забавува Јордан Митев, нашиот познат народен пејач, на 7 во сабота, утре, исто така и во недела на 8 имаме исто и за таму аранжман. Тоа значи дека граѓаните не се особено загрижени поради коронавирусот и не сакаат да ги пропуштат мартовските термини.